Оваа сезона во Втората македонска фудбалска лига ќе биде последна каде ќе се натпреваруваат 16 екипи. Веќе од следната сезона истата ќе биде скратена на 14 екипи со цел да се добие квалитет. Но како што вели претседател на Фудбалската федерација на Македонија, Масар Омерагич, во новогодишното интервју во Куќата на фудбалот се размислува за уште едно кратење на Втората лига од 14 на 12 екипи. Убеден сум, ова првенство дефинитивно се убедив и самиот себе си дека е исправна одлуката за кратење на Првата лига од 12 на 10. Убеден сум дека и Втората лига треба уште еднашка да донесеме одлука од 14, сега ја кратиме од 16 на 14, да ја скратиме на 12. Со новиот статут одиме на региони. Новиот статут ќе биде усвоен во почетокот на наредната година, со што ќе донесеме нова организација на Фудбалската федерација, каде што општинските фудбалски сојузи нема да бидат чинители, туку ќе бидат регионите. Останува отворено прашањето да дискутираме дали третите лиги ни се потребни, бидејќи има многу клубови во општинските лиги кои не сакаат да бидат први за да влезат во Трета лига, бидејќи им е и скапа, а и дискутабилна е со квалитетот. На сепак тој аматерски фудбал треба ни биде да луѓето, да младите играат фудбал, да се натпреваруваат. Поради кратењето на лигата од 16 на 14 екипи, како и поради кратењето на Првата лига од 12 на 10 екипи, од Првата лига оваа сезона испаѓаат последните три екипи, додека пак екипите кои ќе бидат девети, односно осми, ќе играат бараш за опстанок во Прва лига. Од Втората лига испаѓаат директно последните пет екипи во Трета лига, а пак екипите од 11-тото до деветото место ќе играат бараш за можен опстанок во Втора лига.